Hajde, mafni na kamerata. Ko prvo to video. Napri. Howdy-ho! Zdravo, dječi. Dor, ajde, dobar den. Možete primetiti deka ona sidi na moje to mjesto. I deka kanalov od deneska je neizin. Pošto mnogo devojčinja počne da me gledat. Не го одзема каналот. Од следно видео ќе вучам како се шминката. А, нема да он... Не че она нидже. Што ќе правиме денеска иначе? Се курчеше малата дека играла PUBG на мобилен телефон и била многу јака нешто дрн-мрн таму. Не кажа дека сум јака. Плюс ми се геймаше и сакав да геймам и немав како да се тргнам од неа. И... И решивме да фатиме нешто ќе гемаме, пошто ја однака нели планирав да фатам да снимам нешто со гемање, ова нека биде прво видео. И со ова видео да најавам дека ќе снимаме со Мици хорор игри, дрн мрн, така ли е Мици? Така. Така е. Слабо те слушам, ама да. Па нама ли тикво? Тоа ќе биде дел од контентот, значим, нели реков. Обеќав дека барам едно видео неделно ќе има со гейминг и одлучив да уметнам и не знам, можам рад да геймам. Да, денеска што правиме? Пошто нели се курчеше дека добро играла PUBG, ти реков ми рече ово она, а не играла, никогаш не си играла на компјутер, така? А ќе ја научам малце, пошто играш PUBG, basic-от е тоа, Warzone PUBG е тоа. Сега Warzone е многу посипуриерна игра, ако више збориме, но е добро. Извини, молим. А ќе ја научам што е тастатура и маус ово она. И после, откако ќе ја научам, давам челендж, нормално со ботови, челендж ја, челендж она, и тој што ќе изгуби, јаде лути пиперки, ама ќе мораш поише да дадеш, не една и не едно залче, значи ќе мораш цело, онака, так, так, со семки да јадеш, исто и ја. А, еве ги, еве ги, еве ги, да. Ќе ми прави глака, глака, глака на пиперките, да. Ова се пиперките. Еве ги тука за мотивација ќе ти јоста. Ја нема да умрам саботовито, се ги случа. Тоа ќе го видиме. Абе, добро, не умирај, Бог да чува. Ти ќе умраш. И нешто блашко, за тој што ќе тепа нели. Добро е, се во ред, може да почнеме? Да, да си попуштам, може да. Да, попушти си, само сакаш јас да ти помагам или не ти помагам? Сакам уште не знам на која се зима, на која што. На која се зима? Како да се лечам? За кури речам. Како да се лечиш, има една установа Демирхи Сарсевика. Може, спремна си? Да. Ајде. Значи, ВАСД, маусот ми. Чекај, стој, ќе. Покажи им што проба да направиш, покажи. Што? Тука? Проба, типката проба на стрелките и на ВАСД да игра. Маусот го запостави. На фривко сум играла, тука сум играла. И сега? Сега рипам на спейс, така? Сега прво идеш на М, еве ти е мапата, така? Ага. Тоа ти е, кај шо, знаеш, дека ти ќе затвара фривко. Одма знам. Е, добро. Сега ово да си изгасам. На М пак. И сега ако ќе дојдеш, мада си ја држиш вака отворена за да знаеш кога ќе си кај сакаш да скокнеш ова, ама нема врска. Скокни било каде со ботови играш, ако умреш си бот поголем од мене. Сакам прстињата да ги доловам. Како ти се поставени на тастатурата? Пушти го, пушти го, спейс, спейс. Не, добро да сам ќе се пушти, сега гледај. Не, пак ми да начитам у него. Па не знам кај се влегува тука, има ли брата? Ова брата. Не раз отворена. Васил, па помага ми кажа... Ајде сега, идеш, добро, влези тука. И взимај ги овие. Тука нема ништо. Стисни на четворка сега. Кај на лево треба да идеш. Лево, знаеш како ми беше инструкторот кој ќе врте в лево. И се тера другото лево. А јас знаеш како викам, слепото црево. Лево. Ти си од која страна? Ако влагаш од задна врата, од е десно. Види го. Ајде, барај тука, потражи нешто, потражи. Па нимаме ми го собрале. Па од зидот ако се буткаш нема да најдеш ништо. Е, на Ф. На Ф, ајде така, одлично. Колку имам куршо ми? 35. Не ти треба тоа, ајде, газ. Па не знам. Ајде, ке влагаш у... Не, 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 на така, не, ке умреш. Па у зона, кажи ми дека ми се затвара. Па гледај мапата, за 40 секунди ке ти се затвара. Чекай сега, гледай сега. Чеки се, гледи се. Влагај по згради, значи, за да... Стој, сакам да се скријам позади другото. Ајде, не те гледаат ботовите, не знаат да гледаат. Кај пугата? Влагај по тоа, гене ти, влези, влези, десно, десно, иди, десно, десно, е таму по тоа нагде бар. Влези у ова внатре. Е. Ете ти муниција, курци, ете ти муниција, десно срт. Сами се взимаат десно, десно, е, ете ти, да. Ете ти. Колку имам сега? 60 и 35, ајде, глас. Зашо пукаат како бомби? Па зашо се фукаат на мини мапата, гледаш горе црвените тачки. А, таа. Ете ти го пред тебе. Стој. Чекај, не паничи. Одлично.
Така! Така! Одлично! Тука како да видов? Абе, зашто не има појак скул? Ај, имаш ли никакво видов? Ајде, не штекај, ајде! Како да не штекам, па да ме штекнат? Знаеш ли шо е штекај? Да не се... Ете ти го пц, пц, помалце, помалце, не го држи. Пц, пц. Е, сега ми се скрие. Ете го, ете го, не е скриен, не е скриен. Како не е скриен, кај го? Ете го, деста! Така, смирено само! Нема да не оди. Да. Браво, бе, мици. Абе, најди го прво у скопот, па после пукај. Значи, сега тука побрзо тър... Не, кај си стоп? Кај овој доле шо губиш? Иди кај тој шо губи и најди плейт, тако. Земи го тоа, као плоча, е тоа, тоа земи. На Ф, така? На Ф. А ова шо е? За друго оружје земи. Добро, нема врска, ова ти е добро, стискај четворка. А ова? Тоа ти е... Е, и тоа ти е... Позитивен, позитивен. Гледаш у земја, се вртеш цел круг и пак на истото место гледаш. Аде пред тебе. А. Браво бе, мици бе, со одење, со све. Да не беше бот 50 пати ќе умреш за сега. Па добро да. Ај четворка стисни еднаш за мене. Ове ми легна изгледа. За мене еднаш четворка стисни. А шо правам со четворката? Ставаш армор. Кај губиш, бе? Ете го, бе? Леле, слепец. Леле, слепче, слепави! Е, си разумел, слепче, слепави! Р, на Р стисни. Reload. Така, бе, мисли, бе. Одлично. Барај се, Алујан. Чекам, бе. Чекам. Копчињата ги мешам. Така, шо оваја рунда ти се рачуна као... Да. Или не, сега ова ти е... Не, не, ова ти е тренинг. Ако умрам... Не. Ей, ете го, до тебе! Укај! Ова ти е тренинг се. Сега ти кажувам, ти помага. А може? Добро. Следната стисни четворка. Следната рунда, пошто ќе биде лайв, ќе остан, земи го тоа плейтот, пошто ќе ти треба, ќе се затвара кругот, бегај. Ова да го земам. Да, земи го, тоа. И бегај натака, бегај натака. Газ, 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 газ. Излези од тука и десно. А, што ма... стискам? Излези од тука брзо. Тој, не знам кој трчи, трчи, десна сврти, трчај. Трчи. Гледај што стискам. На капслок стискам, добро. Трчи. Добро. Значи, копчињата мора да ги смениме. Не може да ги смениме, на стрелките нема да играш. Ле. Вземи го и сега четворка стиска. Так, так, так. Агресивно, агресивно стиска. Так, так, так. Стика, не знам ја агресивно. А, зоната ми се пак на мен. Не ти се на мало. Е, кај гледа кај е зоната? Е, не ти таму секундите ги гледаш 46. Ете ти минуќа, ја проба. Не, ова не ти треба. Тука е позади тебе, десно, благо, десно, тука, тука, позади тоа шипката. Не го гледам, да? Утај, бре. Сепај, мали! Браво, мице! Газиш, еј! Ајде, биди побрзо, ми се гейм. Ова ќе огледаат моите другари, ши игравме PUBG. Твоите другари, што игравте PUBG. Много ќе ми се смеат. Добро, бе, па прв пат седнаш на компјутер, шо се? Не, поника се смеат, поши... Сецкай, сецкай, не го држи. Е, так. Најди го, прво најди го, па си. Па го наоѓам, ама он бега. Абе, ете го, не е мрто. Знам дека не е мрто. Немаш армор, не дека ќе те погоди, види, види. У палец го испука, му го шина, палецот му го шина. Абе, кај, а што ми е со зонава се? Нишо, тука сте у последното, уше двајца сте до тука, не влагај зелено, не влагај, не влагај, не влагај. Па не гледам дека... Еве, иди, еве го зелено, ле, дами господа. А, у, сами си се убија, ете, победи, мици. Тоа е, што е? На памче, знаеш како останува последна жива? Се криеш? Се крие. Е, сева. Значи е сега да те окуражиме. Е, ти блашко не, малце. Не, ми давај од малце, малце, малце. Е, вака. Е, волку малце. Ова, волку малце. Да осетиш само што те чека ако победиш сама. Ако не победиш... Ќе победам. Ако а сега многу ми помогна. Ако не победиш, корона му теп. Ако не победиш... Не, некам ни да ги мирисам. Те чека... Оооо, мирисни, мирисни. За мене мирисни. Е, так. Сеа, ladies first или јас first? Јас first. Ти first? Да знам дали да се припремам психички ако треба да јадам. А, не, не, јас кажав мојот челендж шо ствари го кажав. Не, ама од сега ти ке лежиш, а ја ќе играм. Се зебава тука. Јас ти кажам. А иначе мојот челендж е, незиниот челендж е да нели да не умре само, ама тоа ќе биде потешко кога нема јас да ја кажувам, мислам дека ќе умре многу побрзо. Добро. Мој челендж ќе биде не смеам да пукнам поише од 5 пати у некој. Значи ако не пука некој, морам 1 2 3 4 5 и толку, немам право више да го пукам. А кој ќе број?
се гледа тоа да бити. Баш кај ќе пукам. Е, и да, и нема рафал, морам да пукам само так, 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 толку. Okay. Тоа е мојот челендж, пошто се ботови, нели? А твојот ти челендж... со овие ќе играм со ботовите? Е, па со кој да играм? Па ти со појак играј. Што ти е? Ќе. Не може. Така, не може така. Не може така. Па добро бе, ако победиме двајцата, ти ќе одеш. Ако победиме двајцата. Абе нема да победиме двајцата. Ама за како деме ки награда, ама за ниве да само со награда ки брцнаме пиперките у благот. И ки ги изедаме цели. Не цели. Цели. Не цели. Цели. А добро, пичка мат. Ајдам. Ама ако ми треба нешто ќе ми кажеш. Не ти кажувам ништо, готово. Ај сте од почеток. Не, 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 готово, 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 не знам ништо, не знам ништо, не ме интересува. Си отидов, готово. Јас ќе бидам коментатор само, ќе дам коментарот. Знаешо, парталот да направам. Ќе ми бедеш, парталот. Да, јас ќе коментирам оту. Ама ќе ми требаш, бе, Васио. На спискокот! На моја гледам мапата на спискокот. Па логично. А како да идам надаля? На Alt F4. Ајде бе, леле, чекори околу мене милион. Ја бе дека да отворам вратата има партал да ме направат мене. Немој бе. Не, шо направив? Не те виде бе. Ајде бе да се уби вратата. А ова шо е... Е, сега не ги знам пушките, ми рече барам за пушките, шо е боле? Ај со ова. Аз не знам ништо. Неам вакво. Чекори, леле не. Леле чекори. Не бе дупла е нешто чекори. Шо вака ќе му убијат? Кај има куршуми? Ке се растрчаш, ке побараш. Или куршуми? Не се. Не! Гледај се ја. Значи неам скочила го пукам! Васил бе ба. Ај сти си на кец, е ти хинт од мене. Сеја имаш ли со шо да го пукаш? Е шо? А, да имам. Од каде на тука бе? Не ми се смеј, значи. Не ми се. Чекај, не. Лена, не умрам. Ајде, ајде, гулаг, гулаг. Сега, ако победиш овде у гулагов, те вратат пак у гейм. А, ајде. А ки имам тука пушка и куршуми? Имаш и пушки, и пиштоли, и свеки имаш тука. Што до копчињата, не знам кај се. Таму ќе треба лево да ти. Значи, страф ми е сега. Ајде, барај го, барај го. Боте, ајде, не се секире. Шо ако е бот? Ете го! Ето бот! Браво бе, мици бе! Решиш пегетару! Пак ли рипам? Сеја рипаш, да. Кај ти дам? Кај си? Сеја можам ли... А, со боксови, баш. Чек. Ај ни нека се убијат, ја да победам накаре. Ете. Фа. Е, сту ова? Леле, ова е као шатган нешо? Не. Нешо так, так, близко, так. Близко, близко, близко е до шатган. Е, ова е так, так, так. Не, не гледам од кај ме пука. А да одгоре. Има пак да се врата. Е, готово. Никам да јадам. Више среќе други пут. Е, сега. Не сакам да јадам. Драги гледаочи. Гледаочи, гледаоци. Па шо, джаме ти играш ти јас? Абе, не, и моето не е така лесно. Лесно ти е така. Абе, пет пати. Па шо? И не можам да го пукам повише. Е, па шо ќе се свртиш еден круг и ќе речеш овој друг пак пет пати? Е, па сега. Значи не е фер, па шо нема в куршу ми. Ај сега. Здраво, дечки. Ти таму ќе гледаш? Нема у мене да гледаш. Ти да ќе гледам. И сега идеме, чичовци. Значи не смеам повише од пет пати да пукнам. Не, и нема рафал за мене. Може и без армор, еве, без армор. Еве и армор нема за мене. Добро. Не можам да те слушам од јакава графичка. Ај, имаш да маркнеш. На кого ќе му маркнеш? На војнат? Гледај ти ја, уша копчињата, не знам кај се ти... Отиде и собра оружје. Пет, така? Пристите сами ти се штракат. Не треба да погледам. Да се упа збори. А, па шо да збори? Се фокусирав и рековме нема армор за мене, така? Не ставам, еве, не ставам плейтон. А ја ке се зборам. Слечи. Еа, боја! Дали шо некој хендикеп дай ме еде? Тој на средина на зоната чекај да те убијат. Опа, 1, 2, 3, 4, уш 1. Епа, мици, тоа е!
Сега може да пукам. О, како ќе ми легне благо. О. Не може. Тоа е моето. 360 доско. А смеам со боксови, смеам. Не, многу се слави ботови, реал. Ај вака, не смеам да ги пукам од далеку, морам од близко. Ово е друг. Сите со боксови не ги виеш. Сите со боксови? Уууу, боје! На четворка стисна? Не стисна, плаво гледаш ли негде тука? Ама не сум црвено. Ама тоа ти се регенерира хелтот. Па ти се регенерира на мисляма. А? Добро, може би требаше да играм против луѓе. Ама у ствари кој ќе видите, ја колку играм морган? Една недела. Ей, не лажи. И кај имав компјутер за да играм предходно? Ти знаеш копчина. Шо ги знам копчина? Ја гледам кој е за напред. Добро. Гледам кај да зеам, па кај да пукнам, па зашто па кај да се спукам. Не го јадам брцното такво. Не, не брцно, за само пипирката. И еве сме назад, Миценце го изгуби челинџот, јеби га. Си мцнам од убаво Блашко вака, видим ти? Ти не се курчи следен пат дека знаеш да играш игрици. Е, вака ќе то стам да си одбереш. Ау, нека го мириса. Ау, на здравје нека ти. Е, како да го грисам ти се чети чувство. Ке мислите чувство? Ајде, Мици! Колко едно? Поклони се и почни, ама убо, вака, у камера гледай. До тука, вака, може? Не! Е, до тука починат синките, до тука грицни. Ајде, поклони се и крт! Гадно ми е, не едам пиперка, вако. Ајде, ајде. Мириса на гитал. А пата, шо да мириса на кашкавал? Тоа! Поише му да имаш от Лазаро. Ајде, жвакай, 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 жвакай. Жвакай, жвакай. Сега ќе го делам цело? Ај, не можеш. Лажеш, не се љути. Пишува љути. Кажа ми видиш прсите. Не. Тргнав, ама заје. Бе, јадам љуто. Ми се растече мозок. Сега шо ќе им кажеш вака за крај на луѓето шо... За крај мислам дека треба и он да се дендам. Добро, бе, ајде. Ана, чекай, чекай, како, како? Ти се душ едно. Вика, не е љуто, бе, не е љуто. Ако сакате вакви видеа да снимаме со Мици нешто гейминг или ја да снимам сам, мислам ја ќе снимам сам секако нега. Да не ми досаѓа дека геймам. Имав во план да играме некои хорор игри заедно. Прва да биде Man of Madam, тоа е као филм за тие што не знаете и ќе го правим во... ќе го правиме тоа у епизоди. И ако ви се свиѓа, ставите лайк на видео за да има повеќе вакви видеа. Ако не ви се свиѓа видео, ако ви е ставите кринч... Ставете пак лайк и сабскрајб и коментар и шер на стори ставете и ние ќе ве представиме. Ако сакате повеќе вакви видеа, лайк, чао. Во милито. Дай ми го сокче до вчера, ами прстите ми се лути. Абе, не замари. Шо ти е? Шо ти е? Не ми е луто. Нели не лјутеше? Не лјути. Не лјути? Не. Не. Особено ме лјути. Не лјути много. Не е зикот.